не е проблемот во тоа што се почнати постапки од колеги, туку зашто се тие постапки. Ете многу клучна работа. Претходно прво сакам да немам обичај, обично ги критикувам мноштвото невладини активности кои се однесуваат на медиумите, бидејќи имаме на оценка дека малку преденесуваат за ова што пишува дека на таблава за strengthening of the independent of media, но сега ќе направам еден сериозен позитивен исклучок. Сакам да поздравам оваа дебата. Втора поред, сакам да кажем дека треба да има уште. И особено сакам да ја поздравам програмата за бесплатна правна помош, која да не беше, ја не знам што ќе правиме во овој период. И замолувам да се најдат начини таа програма да се подржи, се додека е тоа неопходно, а бога ми ќе биде неопходно уште долго време. Сакам да прокоментирам две работи за законот и за судската пракса. Законот за граѓанска навреда и клевета не ја исполни целта ниту на законодавецот, ниту целта на новинарските здруженија што го поддржаа. Имено две крупни работи се очекува од овој закон и од декриминализацијата на клеветата. Прво е да се намали притисокот врз новинарите и второ да се намали нивото на дефамација во општеството. Значи да имаме, тоа е задача на секој закон, да имаме помалку навредување, клеветење, говор на омраза и така натаму. Ниту едното, ниту другото се постигна. Ние се фалиме дека ние сега имаме само, во наводници, само 50 на тужби против новинари. И го сметаме тоа за успех во споредба со периодот претходно кога имало многу повеќе. Јас ќе направам една друга споредба. Навредувањето и клеветењето како неетичко дело и казниво дело на новинарите е рамно, да речеме, на несовесното лекување на лекарите, нели, или рамно на злоупотребата на службената положба на полицајците и припадниците на МВР. Ве молам, дали ние во Македонија денеска имаме 50 на лекари, а лекарската популација е многу поголема од новинарската, побројна, што се гонат по приватни тужби или екс-официо, се едно за несовесно лекување. Немаме 5 такви случаи. Дали имаме 50 на случаи на гонење на полицајци за злоупотреба на службена должност? Немаме. Дали имаме казни од 7.000 евра за полицајци или командири ако ја прекршат, ако убијат човек, бре, ако направат страшно дело? Не, се казнуваат со 15-20% од плата, со помена и така натаму. Сакам да кажам дека покрај тоа што ние сме мислели, сме сакале да постигнеме, новинарството денеска е најпрогонуваната професија во Македонија. Државата не третира како криминалци, а делумно за тоа сме виновни ние самите, бидејќи прифаќаме со нас така се однесуваат. Тоа е првата работа што сакам да ја кажам. Втората цел на законот е да се намали нивото на дефамација, нивото на навредување и клеветење. Како што на кривичниот закон целта да има помалку убиства, помалку кражби и така натаму. Општ впечаток е, за жал барав не успеав да најдам истражувања, но општ впечаток е што мислам дека го споделуваме сите тука, дека никогаш повеќе од денеска не се навредувало, не се клеветало, не сме имале толку говор на омраза. Што е тогаш смислата на овој закон? Постои скриена смисла на овој закон, а тоа е она за што сведочеше Јадранка и за што сведочат сите луѓе кои одат на суд како тужени и кои таму се третираат како идиоти, како криминалци. Идејата е да им се нанесе штета, да се изврши закана врз нив, да се изврши економски притисок врз медиумите, да се цензурира, да се наведат на самоцензура. Сигурен сум дека со 1 промил во својата активност веќе од утре после оваа пресуда Јадранка ќе има едно ниво, промил да речем, на самоцензура кај себе. Сигурен сум дека е тоа така, бидејќи тоа мене ми се случува. Потресени сме од таа ситуација. Тоа е целта на овој закон. Тоа го направи државата, за жал делумно со наша помош. За законот сакам да кажам само една работа. Постојано се трудам да се убедиме, апелирам
новинарските здруженија како наши представници да влезат во една акција на обид уште еднаш да се промени овој закон, бидејќи тој не е исклесан во камен и тој би требало да се менува. Побара во една прилика скоро да побараме 10-кратно намалување на казните. За жал, мојата иницијатива од за мене неразбирливи причини не наидува на подршка и јас само ќе се надевам дека ќе бидеме вака живи и здрави, да после 3, 4, 5 години да потсетам уште еднаш дека можеби сме требало така да направиме.